Вечерва ќе го гледаме филмот „Среќни 140“ на Грација Керехета. Нема да го раскажам истиот, затоа што после тоа можеби ќе заспиете. Но, можам да ви кажам дека филмот е многу забавен. Дури во одреден момент и трагично комичен. За мене, овој филм има посебен интерес, имајќи во предвид дека истиот е снимен на островот Тенерифе, на Канарските острови, каде што сум роден. Фактот дека директорот на овој филм е жена, ја истакнува важноста што ја играат жените во актуелната шпанска кинематографија. Има неколку жени режисери во Шпанија: Пилар Миро, Изаир Бојаин, Исабел Кошет, Паула Ортис, Чус Гутиерес, Карла Симон. И воопшто во шпанската култура, каде што има и многу театарски режисери и писатели жени, во шпанското општество воопшто и особено во светот на политиката. Сегашната шпанска влада, со која претседава господинот Педро Санчес, има 11 министри од вкупно 17. Сакам да ви се заблагодарам на сите за вашето присуство и да се заблагодарам на Кинотека на Македонија и на Националната агенција за филм што помогнаа да се одржи овој настан. Muchas gracias. Благодарам.